Во Битола свечено беше отворен ресторанот со несекојдневен интериер од типот барен динер скандал. Овој ултрамодерен ресторан нуди квалитетно мене за секој дел од денот, интернационална кујна, но и специалитети, уникатни и препознатливи само за кујната на скандал. Прекрасно место за семени, пријателски, но и деловни средби. Ресторанот е поделен во 4 зони, на 2 ката, кои во одушевуваат со својот интериер. Покрај затворениот има и отворен дел, тераса, а вкупниот капацитет на гости е околу 200 посетители. За време на викендите, гостите ке може да уживаат во релаксирани вечери, збогатени со пијано настапи на познати изведувачи, но и рок и стендап ивенти. Барот изобилува со богато коктел мени по светски рецепти, прилагодено на клиентите. На самото отварање присуствува и познати битолски актери, кои го изразија своето воодушевување од овој ресторан. Јас морам да ви кажам дека сум фасциниран пред се од ресторанот и искрено, тоа ко правихме муабет со Маја, дека се чувствувам како да не сум во Битола. За прв пат во Битола сум, а како да не сум во Битола, се чувствувам како да сум во некоја европска метропола. Ваков стил, знаете самите дека ваков стил на ресторани ги има на секаде по светот. И многу сум задоволен што и во Битола конечно се отвори ваков тип на ресторан. Јас сум пак од друга страна многу емотивно врзана со целата приказна за овој ресторан, затоа што сум покрај Игор и Деси, архитектите на проектот, од самиот почеток информирана за се она што ќе се случува. Вечерва сум многу горда на нив двајцата, им посакувам многу успех и им кажав и нив кога влегов, дај Боже да се шири, значи да стани не еден, него ланец од ваков тип на ресторани, затоа што, како што кажа Пеце, на вистина вакво нешто ни фалеше и во Битола, а сметам дека моментално нема вакво нешто ни во Македонија. Ресторан Скандал е во рамките на апартманите Сохо, кои исто така се во еден ултрамодерен стил во срцето на Битола, но далеко од градската врева. Располагаат со 8 луксузни апартмани и 2 студија, сите опремени со кујни, во кои гостите ќе се чувствуваат како дома. Ресторан Скандал не е само обичен ресторан, ниту кафе-бар, туку е обединувачки и единствен бренд, кој во совршена комбинација ги спојува храната и музиката. Единствениот, уникатен и амбиентален ресторан и апартманите Сохо се наоѓаат во близина на ноќниот клуб Расчекор.